Нема повеќе калводолна железничка. Обштината заврши со асфалтирањето на главната улица во населбата. Проект на Обштина Штип, кој што е во вредност околу 4 милиона денари, значи со вклучен ДДВ, инаку градежниот зафат го реализираше штипската фирма Кол Инжиниринг Транс. Населбата Долна железничка е формирана пред 50 години. Ова е прв пат да се инвестира во патна инфраструктура. После пол век кој газевме кал во населбата железничка, конечно добивме асфалт во населбата, кој со што се реши многу проблеми на жителите. Во оваа населба живеат околу 600 жители, а секој најмал дож за нив досега беше причина за големи проблеми. Видите, имаме проблеми, бидејќи без пат не е добро. Иначе сега за сега, што го направи пато, мислам дека стварно нешто е. Може да се живее тука, има вода ни доведеа. И мислам дека повише луѓе ќе се населат тука, ќе живеат. Асфалтот во Долна железничка е 21-ви инфраструктурен проект на општината. Од овде механизацијата се сели во Горна железничка и Горна балканска.